Променливо облачно време со повремени локални врнежи од дожд е временската состојба која имаме во најголемиот дел од земјата денес. Да погледнеме каква временска состојба не очекува утре во поголемиот дел од Балканскиот полуостров. Претежно сончево и стабилно време во најголемиот дел од Балканскиот полуостров и релативно топло. Дневна температура за Сарајево до 26 степен, Подгорица, Тирана 27, во Атина претежно сончево и стабилно во текот на целиот ден, таму дневна температура до 23 степен. И кај нас во поголеми од дел од земјата, утре ќе уживаме во претежно сончево и стабилно време, но ќе биде ветровито и утре ќе имаме умерен повремено засилен ветер од северен правец, пак имаме за неколку степени пониска дневна температура од изминатите денови. За Скопје утре утринска температура од 6 степени, дневна прогнозирана температура до 24 степен, Куманово 23, Велес 24, во Гостивар 22. Ниска утринска температура утре во Маврово само 3 степени над нулата и дневна прогнозирана температура до 16 степен. Претежно сончево и стабилно во текот на целиот ден утре во Крушево, но и таму наутро свежо, сутринска температура од 3 степени, дневна температура до 16 степен, Прилеп и Битола 21 степен, во Охрид дневна прогнозирана температура до 19 степен. Во Гевгелија дневната температура утре до 26 степен, како и во Дојран, во Кавадарци, Демир Капија 25 и Струмица, Радовиш дневна прогнозирана температура до 24 степен. Студено наутро утре и во Берово, сутринска температура која ќе се спушти 2 степени над нулата, дневната температура до 19 степен, претежно сончево и стабилно време не очекува во текот на целиот ден. Штип утре дневна температура до 24 степен, Свети Николе 23, Виница дневна прогнозирана температура до 22 степен. И во петок во утринските часови не очекува свежо утро, сутринска температура која наместа ќе биде и околу нулата, односно во интервалот 3 до 10 степени, дневната температура ќе забележи пораст и ќе се движи во интервал од 22 до 29 степени. Првиот ден од викендот ќе уживаме во претежно сончево и стабилно време, дневната температура ќе забележи пораст и на повеќе места ќе биде и над 30 степен, а утринската температура во интервал од 4 до 12 степени. Во недела повторно под влијание на влажен воздушен бран не очекува променливо облачно време, особено во попладневните часови со повремени локални врнежи од дожд. Температурата нема многу да се менува и ќе се движи во интервал од 25 до 33 степени. Гледавте метео. Останете на Телма и пријатно.